отпад може да се направи уметничко дело. Сега, ако тоа звучи неверојатно, мојата соговорничка ќе објасни како е тоа можно. Билјана Костадинова е моја соговорничка од Нула отпад. Добро утро. Добро утро. За каков проект станува? Така, станува збор за еден проект кој што нуди уникатна можност да се реформулира значењето и функцијата на отпадот, при тоа, како што напоменавте, креирајќи вистинско уметничко дело од она во кое што повеќето од нас гледаме само отпад. Екапитолијада е проект кој што Друштвото за управување со отпад Нула отпад секоја година го организира во соработка со Капитол Мол и Општина Аеродром. Оваа година и Амбасадата на Република Словенија го препозна овој проект како вистинска заложба за постигнување на еколошки вредности меѓу децата и младите, и тоа токму на еден забавен и креативен начин. Децата, право на учество има децата од Општина Аеродром, од 8-те училишта и 2 градинки. Што треба да направат тие? Маска некоја да направат? Да, сушос награди, предпоставувам дека има. Еве, што е поттикот да се учествува? Така. Се случува по повод денот на шегата. Да. Децата со своите родители ќе имаат задача да изработат една уникатна креативна маска во која што ќе употребат минимум 3 дела електронски отпад и отпадни батерии. Значи, секој детенце ќе се раскаже својата приказна преку својата лична творба и лична маска, и на некој начин овој проект е и битка против консумеризмот. Наместо во паника да трчаме по продавниците и да купуваме маски за нашите најмили, зошто да не напоминаме едно квалитетно и забавно време дома со најмилите и самите да изработиме маска од она што го имаме дома и повеќе не ни е потребно. И она што е најважно да ги научиме децата како да ја заштитуваат околината, животната средина, екологијата на прво место. И во суштина многу ми се допаѓа тоа што и вашите активности ги ти поттикнуваат и најмладите за рециклирањето, за значењето, како отпадот може да се реупотреби. Оно што исто така го подготвувате е Trash for Art, тоа е исто креативен предизвик. Зашто станува збор во суштина во овој проект? Јас би сакала само да додадам околу наградите за капитолијадата, бидејќи спомнавте за мотивација на младите, освен крајната цел нели реупотреба, рециклирање и чиста и здрава животна средина, да го дадат својот придонес, обезбедени се и награди да ги мотивираме сите дечиња кои што се уште ја подготвуваат својата маска. Главната награда ја обезбедува Амбасада на Република Словенија, тоа е велосипед. На секој детенце би му дошло добро еден нов велосипед сега оваа пролет. А другите 2 награди од стручно жире ги доделува Нула отпад. Тоа се Bluetooth слушалки и Bluetooth звучник, и ќе има и групна награда и дополнителни награди од соработниците, бидејќи веќе имаме многу пријавено маски кои што се навистина уникатни и секоја година не изненадуваат со својата креативност, па еве да ги мотивираме сите дечиња кои што се уште подготвуваат да ја пријават својата, и родителите секако апсолутно да ја пријават својата маска. За Trash for Art ве прашав за тој проект? Тоа уште е еден креативен предизвик кој што успешно го организира нашиот соработник Пакомак. Оваа година на нивна покана и на наше задоволство и Нула отпад се приклучува кон овој предизвик. Слоганот е апсолутно истиот, од отпад до уметничко дело. Оваа година освен од амбалажен отпад ќе се создава уметничко дело и од електронски отпад. Тука може да учествуваат апсолутно сите граѓани, предвидени се неколку категории: градинки, училишта и индивидуалци и институции. Така се и групирани и наградите, има богат награден фонд. Исто така има награди? Богат награден фонд кој што е во паричен износ. Околу пропозициите за како да го пријават своето уметничко дело до амбалажен и електронски отпад, упатувам порака да погледнат на веб страната на организаторот Пакома, како и на нашите социјални мрежи. До 4 април треба да се пријават за Trash for Art. А за капитолијада до 1 април имаат можност дечињата од аеродром. А Trash for Art апсолутно сите се поканети да учествуваат од сите општини цела Македонија. 2 креативни подвига, така што креативноста во погон и очекуваме убави уметнички дела. Со оглед на тоа дека велите дека многу досега си имаат пријавено за овој прв, да речеме, проект Капитолијадата во пресрет на 1 април, верувам дека и поттик ќе биде да се пријават исто така и за Trash for Art. Навистина е една можност во која што целото семејство може да учествува во еден креативен подвиг. Со оглед на тоа дека пролета веќе ни започне, некако кога ќе започне пролета сакаме да менуваме, се освестуваме дека можеби треба некои работи кои што ни пречат да ги отстраниме, да ги фрлиме, да го разубавиме домот, па и да се ја разубавиме средината. Што подготвувате вие? Генералка се нарекува проектот, и
мислам дека е најпогодно во пролет да се направи генералка. Пролет е инспирирана Да. промени, без разлика дали е лично кај нас или во домот или во средината во која што живееме и твориме. Генералка Викенд е еден ентузијастички проект, една алијанса од институции, компании, граѓани, кои што во исто време, 12, 13, 14 мај, ќе организираат пролетни акции во преку 50 општини. Значи, во исто време сите заедно ќе дадеме наша заложба кон постигнување на чиста и здрава животна средина во организација и на Men and Mountain. Пакомак, оваа година и нула отпад се приклучува. Се поддржан е проектот и од успешни општествено одговорни компании, а не поддржуваат и Министерство за животна средина, Министерство за земјоделие и национални шуми. Врз основа на количините кои што ќе ги собереме како отпад, зборувам амбалажен и електронски отпад, есента 2023 ќе се организира нов проект наречен Сончева гора, ќе се организира пошумување на исто толку садници колку килограми ќе собереме отпад. Значи сите граѓани на територијата на Република Македонија во повеќе од 50 општини во исто време тој викенд ќе правиме пролетна еколошка акција. Да искористам додека е тишина, си уште семафорите се чекаат возилата на Партизанско, ова не е вообичаено. Задоволни ли сте колку е подигната свеста на граѓаните за чувување на животната средина за екологијата? Континуирано работиме, краткорочни резултати нема, генерално големи резултати постигнуваме преку децата. Навиките кај возрастните малку потешко се менуваат, меѓутоа преку вакви креативни проекти, преку едукација кај децата, навистина очекуваме резултати на подолги стази преку креирање на генерации кои што ќе умеат и ќе знаат како да ја зачуваат и унапредат животната средина. Верувајте и децата. Всушност е ваша главна цел. Да, на тоа е нашата главна цел и сакаме на децата да им понудиме содржини кои што ќе го привлечат нивното внимание на еден забавен и креативен начин, да им покажеме дека лесно е да се реупотребува, лесно е да се селектира и да се рециклира. Ви благодарам, Билјана, за издвоеното време. Можете сега веднаш да одите до работното место. Малку ве подзадржавме ова утро. Со убава цел. Се надевам дека допревме и еве речиси сме уште еден работен ден, ако денешниот не го пресметаме до викендот, па викендот нека биде мотивација за целото семејство во креативен процес да влезе и да учествува во вашите проекти. Така, петокот имаме еко парада во Капитал Мол, поканете се сите деца од општина Аеродром да дојдат со своите маски на фотографирање и дружење, така што многу иницијативи, една цел, чиста и здрава животна средина и ви благодарам и на вас како медиум што не поддржувате во нашата мисија. Билјана си патува до работното место со електричен тротинет. Така. Да, затоа што ве фаќа гужвата секое утро. И нели еколошки да мислиме. И еколошки се разбира. Можете да си одите до работното место.